Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Имајќи го тоа предвид, во фокусот на нашиот интерес денеска како национализам е, дискусијата треба да се однесува на два вида на идентитети. Да нив да се концентрираме. Едниот е така наречен етнички идентитет, другиот е така наречен национален идентитет. И тоа зависи дали нацијата ни е, дали е идентитетот во односот кон нацијата или е во односот кон сопствената етничка група. Е сега, националниот идентитет е поширок концепт од етничкиот идентитет, затоа што бара да се надмине односот кон припадноста на сопствената етничка група и да се поврзе со нацијата како политичка категорија. Значи, поврзување, бара поврзување со нацијата како политичка категорија. Она што ние го гледаме во јавниот дискурс е дека не се прави разлика помеѓу тие два вида на идентитети, етнички и национален. Многу често се злоупотребува поимот идентитет и, да речеме, па етничкиот се смета за исто како националниот. Кога зборуваме за национален идентитет, ние всушност зборуваме за етнички идентитет главно, не ја правиме разликата. Два вида на националности кои се во последни години во социологијата и психологијата прилично популарни да се, и кои на некој начин ги начна, а тоа е поделбата помеѓу етнички национализам и граѓански национализам. Значи, едниот е прилично деструктивен по социјалните односи, особено во мултиетнички средини, а другиот е прилично продуктивен и за мултиетнички средини, како што е нашата. Значи, граѓанскиот национализам се гради врз основа на споделено државјанство во државата во која се живее. И произлегува од припадноста на граѓански ориентирана нација, граѓански определена нација. Значи, во основа на граѓанскиот национализам е граѓанинот, во основа на таквото гледање на нештата е граѓанинот, кој гради индивидуален однос со државата, она што би сакала најче да го види, нели? И заедно со сите други индивидуи кои, нели, уживаат еднакви права во државата, ја сочинуваат нацијата. Тој граѓански национализам е определен од принципите на демократско владеење. Значи, мора да постојат принципи на демократско владеење и тие да бидат прифатени и поддржани од страна на граѓаните.